Значи денеска видовме како се прегазуваат, не се почитуваат регулативите, законите и подзаконските акти на Советот, со кој функционира Општинскиот совет. Значи ова не е прв пат, ние секоја седница бараме да се почитуваат овие регулативи, да ни даваат материјали за дневните редови што ги имаме за дневниот ред, за да се разгледа на документација и според нив да се постапува. Исто така и денеска имаше некои тентации за да не се става точка во дневен ред која ние баравме, да се разгледува, да не информираат во врска со договорот со приватна фирма за вработување, нови вработување за општинските потреби. И исто така ние го поддржувавме и барањето за да се стае како точка на дневен ред, да ни информираат и да ни ги достават сите документи во врска со работите во улицата Страшо Пинџу. Едниот совикник, значи вработениот колега, дал оставка по службена должност за да доаѓа од Беса, за да доаѓа по ред другиот советник. Значи треба да се верифицира мандатот на тој идниот, следниот советник, но тоа за да се достигне до тоа треба први да се гласа дневниот ред. Значи воопшто не се пуштивме во точките на дневниот ред. Хендикепот е во гласањето на дневниот ред. Не поминуваше дневниот ред. Значи седницата може да продолжи со минимум да има 16 советници. Значи има кворум каде може да се работи, но да се помина дневниот ред требаше да има 16 гласа и после првата точка ни беше верификација на мандат на нашиот советник. Сега советници, другите советници замисли блокираат за верификација на мандатот на нашиот советник. Не ја разбирам нивната ситуација и нивното мислење зошто така прават, али ова е ситуација со 15 гласа не може да се прави дневен ред и да почне со работа советот. Значи дневниот ред беше закажен со 7 точки. Оние има едно барање за Страшо Пинџу да се дискутира, но као прва точка. Ја им реков дека треба 8 точка поред да се стави као дополнителна точка. Оние не сака така, сака да биде прва точка да се дискутира или да направат шоу, не знам што. И има едно друго барање за да се дискутира со договор на дело луѓето што ги имаме вработени што треба да ги вработиме во општината Тетово. Но ние имаме извештај, квартален извештај каде што се дискутира за овие работи. Ја им реков дека овие работи треба да се дискутираат во тоа време кога ќе го имаме таа точка. А не според работите што ги прават медиумите, пошто Советот има свој начин на работа, не начинот или програмата што ја имат медиумите. Ако не се усвои дневниот ред, ќе видиме како да ја поминуваме оваа криза. Но во текот на времето ќе бидете и вие известени дали ќе помине оваа криза или ќе има друга поставка.